оброк на денот, секогаш го очекувате со навистина голем интерес и внимание и знам зошто е тоа така, затоа што, нели, заедно со нашите гости кои што се дел од нашата утринска, се разбира, споделуваме убави рецепти, убави совети за здраво јадење, за, се разбира, специјалитети кои што би можеле во посебни прилики да ги направите или во вашето секојдневие. Рековме, најбитен е и ручекот, најбитно е оброците да ги споделувате со вашите сакани, затоа некако се ослонуваме на ручекот, а кога веќе зборуваме за убавата трпеза, која што треба да биде составен дел од секој дом, која што треба да го поврзува семејството и пријателите и роднините и така натаму, секогаш ни се тука трпезата, убавите рецепти не асоцираат на вештите жени. И две прекрасни вешти жени имам и во денешно издание на Утринската на Телма. Нема да зборувам многу, затоа што навистина ќе понудат и интересен совет за брз доручек и тука имаме убаво блакце, а и се разбира, следете не внимателно, затоа што оваа млада вешта жена, веќе вешта, се разбира, ќе ви открие и интересни идеи како да ја декорирате масата. Сега и пред велигденските празници, верувам дека ќе бидат овие идеи корисни за сите оние кои што, нели, ќе подготвуваат во својот дом. Па добре ни дојдовте. Добро ве најдов. Сакав убаво вака малку опширно да ве најавам, да објаснам што денеска ќе подготвуваме. Благодарам многу. Многу ни е мило секогаш во Телма кога присуствуваме со радост. Така е. И ние со задоволство сакаме. Задоволни сме од вашата телевизија и многу е гледана сите и затоа секогаш сакаме да се дружиме со вас. Ви благодариме. И вие сте многу ценети, и посебно кај домаќинките, и кај госпоѓите, и генерално сите што ја сакаат трпезата и убавите рецепти, зборувам генерално за вештите жени, така што ја следиме и вашата работа и со вашите гостувања и се она што вие, нели, го презентирате на сите натпревари. На самиот старт, пред да почнеме да презентираме овде, ќе испрезентираме неколку фотографии. Да. Овие се направени од натпреварите во Куманово и Крива Паланка. Крива Паланка, да, се одржа прошлата недела. Ајде да ѕирнеме режија дел од тоа како изгледаше таму. Тие маси, прекрасни декорации, може слободно да споделиме некоја информација. Е, па да, и таму еве, во Крива Паланка, овие сите жени што се такмичат, беа пет, сите по прв пат се такмичат. Многу вредни, храбри пред толку аудиториум што излегоа да се претстават. Така е. Не е. Затоа што сите жени се вешти. Ама најголемата вештина е да излезеш пред поголем аудиториум, да се претставиш, да ја издекорираш својата маса и да кажеш нешто што знаеш. Така е. Убаво беше и во Куманово, исто и во Куманово беа све млади. Сега во последно време многу ни се приклучуваат млади. Па браво, тоа е добро. Да, многу е добро и ние сме многу задоволни, секогаш се радуваме. Сами се јавуваат, сакаат да бидат. Еве и јас сега во Скопје ќе се одржи Вешта жена на 1 април. Така е. Малце ќе ни биде и шеговито, затоа што е 1 април. Ја им кажав и на моите натпреварувачки и на гостите малце да се преправат со маски, едно друго. Маскирани. Да, да го доловиме и тој датум што треба, освен масите што ќе бидат. Имам седум такмичарки, шест ми се во Вешта жена и имаме една од Гранд При. Сите шест што ќе се натпреваруваат се све млади. Браво. И по прв пат се натпреваруваат. Еве и мојата внука ја самата ми се пријави, сакаше. Така е, бабо. Ива, добре ни дојде во емисија. Така, сефте да направиме во контекст на младите, нели? Да, да, да. И нас ни се придружуваат, еве, млади во студиото. Е, и така, сега на 1 април, јас ги поканувам сите жени кои не се, иначе имам доста, во ресторан Мирко ќе биде. Може да дојдат, да присуствуваат, има уште некоја карта, може да се најде, да се дополни. Иначе на 8 април исто ќе биде во Краљево. Опа, македонските жени од Здружението во Краљево, Македонското друштво, се такмичат во Србија и ние сите од тука, имаме од цела Македонија, со автобус организирано ќе одиме да ги поддржиме тие такмичарки. Ние до сега сме биле неколку години таму, ама последниве три години ради ковидот не присуствувавме. Ама сега се јавија, сакаат они пак да продолжат истото до кај што застанале, Така е. да си продолжат и затоа ќе одиме таму. Кој сака, имаме организиран превоз, може да се јават на Мојот број 070 38 42 53, ако сакаат да присуствуваат. И ќе одиме заеднички, покана до сите генерално, од цела Македонија, кој сака може да дојде. Едно дружење, еднодневно ќе биде тоа? Дводневно ќе биде, да, ќе имаме, затоа што во Краљево ќе се шетаме, Краљево е многу убаво, ќе го посетиме нивниот пазар, имаме соноќевање ќе ни биде, вечерта ни е таа главната свечена вечера што ќе биде, такмичарската. Иначе ни кажаа дека нешто ќе одиме во Македонски театар, ќе имало нешто, претстава некоја. И така, ќе одиме до Соко Бања и ќе се прошетаме заедно со нив. Браво. Во недела, на 2 април, ќе биде во Македонска каменица Вешта жена. И таму ќе се такмичат, ете и они, колешките ми кажуваат од таму и претседателката, организаторката, дека и тие се све млади, собрани, така да почнува ерата на младите. Така е, се подновивте. Ние, да, се подновивме многу од оваа година. Интересно ќе биде, сакаат да научат, прашуваат. Да. Види, во ова време, каде што, нели, постојано слушаме дека, нели, жените немаат време да подготват, што е така, нели, динамично време и така натаму, навистина е убаво да се чуе оваа информација, дека имаме дами, млади дами, кои што, нели, сакаат да се посветат и на приготвување на најразлични специјалитети. И да се научат. И може од ова, на пример, после и да си направи своја егзистенција за понатаму во животот, затоа што не знае што ја чека во животот. Може после да си отворат и слаткарници, си отвараат и разни кетеринзи, ги запознаваат, прават разни. Преку Вештите жени може да се споделат многу информации, да се научи многу. И така да можат, на пример, да бидат све. Ние се радуваме што е тоа така. Еве ја и денеска, на пример, пошто младите стално... Почекајте, молам, сакам и да го презентираме изработувањето, да. Иако младите стално се жалат, немаме време, немаме време на работа, еве ја денеска им подготвив еден брз доручек за семејството, ако сакаат да го соберат на брзина, дали тоа сабота и недела, ако многу имаат обврски тие денови, затоа што тој еден ден им е оставен и да чистат, и да перат, и да подготвуваат, и да се шетат со семејството. Еден брз доручек можат. Добро. Еве, ова е куглов е, на пример, направен е со спанаќ, со 3 чаши пченкарно брашно, 3 чаши има од кафе, малце што се поголеми. Има бело брашно, има пециво едно, има спанаќ ставено внатре, има три јајца, има три шоли пресно млеко и три шоли кисело млеко. Све тоа се мати, се става во кугловот, се пече, за пола сат е готово. Така да може све да се сервираат, иде и со салата, иде и со постно, иде и со мртно. Да не мислите дали работат во недела и дали имате лепче. После може на брзина, еве, има да направат исто од еден пандишпан, на брзина се прави кора, се мачка со некој фил, каков фил сакаат, дали сакаат од пудинг или сакаат со шлак крем нешто да изматат. Ќе ја намачкаат кора, во средина ќе стават исто од пандишпанот нешто трошки, ќе го завиткаат, со чоколадо ќе го направат одозгора, така и тој за пола сат и помалку од пола сат е готов. Така да, на пример, ем ќе се облажат, ем ќе се најадат и децата ќе бидат задоволни и сите на брзина. Сето тоа за кратко време. Сето за кратко време. И да остане малку повише време. Одлично. Ајде сега да се префрлиме кај Ива. Да. Ива веќе направи една интересна декорација. Можеме, нели, ќе ја прикажам јас. Која не е проблем. Така, а сакав и малку, нели, да нашите гледачи да можат да дзирнат, пошто брзо сето тоа се прави, нели? Па да имаат идеја, нели, чисто оние кои што сакаат за велигденските празници да се направат декорација, да видат како тоа може. Така. Најпрво би сакала да се претставам, јас сум Ива Груевска. Во моментов студирам на Универзитет Гоце Делчев во Штип, стриктно за Угостителство и туризам. Да, за угостителство и туризам. Но исто така желба и пасија ми е да изработувам секакви видови различити на салфетки. И баш затоа, поради таа причина и сакав стриктно да бидам дел од Вешта жена, чисто да си видам до каде ми е лимитот и најпрво од се да видам дали воопшто можам нешто покреативно да направам. Повеќе те привлекува овој креативниот дел, нели, декорирањето, апсолутно, но се разбира, кога си веќе кај вештите жени, мора и да се приготви, нели, јадењето и рецептите. Да, да. Верувам дека тоа и лесно ќе ти оди со помош на овие прекрасни дами, така што во тоа не се ни сомневаме. Па може, нели, да направиме една интересна, нели, да прикажеме една интересна идеја за една декорација велигденска. Една веќе прикажавме, многу лесно, нели? Така што Така, да. внимавајте добро и следете колку може, така? Ако нешто сакате да повторите, за кратко ќе имате и овој дел, овој разговор на нашиот YouTube канал, па ќе можете да си проследите детали. Колку младите, колку твоите пријателки, оние кои што те опкружуваат, нели, се расположени во овој дел, Па нели, во приготвување, во готвење, колку имаат време тоа да го прават? Па сметам дека до сега од моите пријателки немаат релативно многу време, поради причини од факултет, најчесто, да се видат со различни пријатели, и релативно, освен ја лично за себе, моите пријатели немаат доволно време, али сметам дека секој може да си направи доволно време ако вистински сака. Ако добро се организира, нели, ако има желба. И сметам и јас така дека, нели, она што сакаш во животот да го правиш и те исполнува, може да се направи. Може со добра организација да се направи. Така е. Па, баш поради таа причина, едноставно сметам дека може да се направи вистински тоа што го сакаат, нели, но ја, бидејќи сум креативна душа и затоа се одлучив, ете, и да си направам нешто повеќе за мене. Добро, ти и образованието, нели, си го насочи во тој дел. И баба да ја наследи, учела од баба. И баба да ја наследи, баба најгорда е сега, сигурно, заради тоа што, нели, да, многу. Кога некој наследува нешто посебно од, Веќе е подруго. Така е. Јас сега во моментов правам ружа, само што Добро, уживај се, телевизиски, нормално, не може секогаш да, како велиме, секогаш кога највише треба, тогаш може да се случи, да, да, да. Успеа, успеа. Може требаше да те оставам додека ние си муабетиме. Не, не, ако не е проблем, ќе го направиме. Само ќе треба да се избетка убаво, за да не ми паѓа. Добро, што е финтата со оваа декорација? Го виткаме. Финтата е за да се направи во форма на ружа. Аха, добро, значи се замотува и ова треба да се преклопи. Треба да се преклопи, да, но најчесто се прави со Ако треба помош, кажи да Само да подржиш да ја отворам ружата. Затоа што најчесто се прави со платнена. Со платнена, да. Да, аха. Не е баш со ова или да пробам. Или ајде оваа да растуриме, ако, Имам и уште една исто така што можам да направам, еве, да не ја растураме таа. Да, важи, еве оваа можам да, може овде вака. Може, може, проблем. Да му смислиме. Добро. Релативно многу лесно може да се направи било каква декорација, бидејќи све имаме на интернет. Кажи ми, си од оние кои што ги споделуваат своите уметнички дела, може да кажеме, да се дела, каже, декорации да. На своите профили. Па ако сакаш можеш да споделиш, нели, за да До сега имам веќе отворена страница на Инстаграм, бидејќи сите релативно сме на социјални мрежи. Така е, затоа и прашав. Па баш поради таа причина се одлучив и да си направам лично за себе некој профил, да си видам до каде сум, што сум, дали имам нешто ново направено што до сега не сум го измислила, па ете ми дошла така идеја. Па затоа отворив страница, како што нагласив, се вика High Style Decor, на англиски е, баш поради таа Добро, причина. Интернационално, не? Така е, да. Па таму сите идеи што ми произлегуваат, сите идеи ги постирам чисто за да се види до каде сум и како сум, дали Да, воопшто чисто и ради напредувам. себе да си се следиш така, но и да те следат, зашто да не, рековме, од ова може да излезе, никогаш не се знае, нели? До каде Да, сме со идеите. Занимаваме кај ќе го спроведува животот, кај ќе ја однесе животот и така. Така да преку вештите жени сегде може да достигне. Па, многу широк круг на пријатели, така да. Само морам да го стегнам. Нешто не ми се прави денеска баш ружава. Не мора? Па добро, да, сега види. Прв пат си ни гостинка, ја знам дека е присутна и трема и така натаму, така што, а и башка, рековме, во оној дел каде што секогаш кога треба не се погодува. Има и такви ситуации, рецептата кога не искача за пред натпревар. А? Сигурно. Но сака да ја направи ружата, затоа што таа е погодна и за Велигден со јајцата. Да. Баба, ти не се секирај, ќе ја направи ружата, него те прашувам дали до сега имало се жалат ли жените кога баш треба да се погоди, не се погаѓа. Многу се жалат. Нели? Да. Секогаш така се жалат, многу се жалат, затоа што кажуваат дека кога сакаш највише, вика, некогаш не. Да. Па и не само во готвењето, општо во животот, кога сакаш да се истакнеш баш тоа што најдобро го правиш, кога треба, не сака. Да, ама кога си вешт, ќе успеете, не? Искуството си го прави своето. Е, па види сега. Затоа младите треба да пазат и да учат све од постарите и да слушаат. Ама слушаат. Слушаат, добро. Да. Мора да слушаме. Ако треба да помогнеме, ќе ни споменеш, ќе ни кажеш и тоа да го направиме. Ете, готово е. И полека, нели, да завршуваме. Јас, ајде, добро, полека, имаме време за да го довршиме. Ќе ви посакам многу успеси понатаму. Ви благодарам бескрајно, затоа што и денеска одвоивте време, нели? Да. Да чисто обележиме и покрај, нели, што презентираме еве денеска брзи оброци и декорации, да обележиме и, а па вредеше што чекавме. И она што, нели, е зад нас натпреварите и она што е пред нас, сите оние дружења. Сега продолжуваат, на пример, од април месец, после осум, има, треба да се заврши, треба да се заврши Вешта жена и во Тетово, треба да се заврши во Кичево, во другите градови и така караванот тече, дур да дојде републичката во мај месец, после ни се републичките и од Вешта жена на 12, 13 март и од Етно Вешта жена продолжува во Струмица, што ќе ни се одржи. Така да до крај на мај месец имаме многу обврски и многу работа. Ние и после ќе одиме да шетаме. Така, ќе ве пратиме на заслужен одмор. Сите вешти жени, победнички што се и сите учеснички што се во Вешта жена, после 20 јуни ги носиме на островот Евија. Опа, знаете вие како тоа се прави, а? Така да, на пример, сите нека се радуваат и ќе одиме заедно. И со нас постарите, да им правиме друштво и ние да се подмладиме позади нив. Зошто да не? Така е, енергијата е најбитна. Да. Благодарам многу за одвоеното време. Да. Благодариме и ние што бевме гости. Пак. Обавезно. Тука сме. Па другата недела, мислам, после другата недела треба да дојде некој од другите градови учеснички. Ќе ја наредиме. Ја мислам дека ќе ја наредиме. Ќе ја наредиме. Со Телма секогаш ја наредуваме добро ние. Ви благодарам уште еднаш многу.